Економијата годинава ќе оствари раст од 2%, објави Светска банка. Иако се очекува позитивен исход за годинава, економистите од Меѓународната финансиска институција забележале забавување на растот на економијата, како причина ја наведуваат политичката криза поради која се намалиле инвестициите годинава во приватниот сектор. Предвидувањата се дека растот ќе биде генериран од зголемената потрошувачка на граѓаните како резултат на новоотворените работни места, а секторски градежништвото и натаму е столбот на македонската економија со инфраструктурните зафати и изградбата на јавните објекти, сметаат од Светска банка. Финоланда потрошувачка остана главен двигател и оваа година, исто како што беше и Лани, со оглед на тоа што имаме, да речеме, континуирано стабилно движење на, на пазарот на труд и од друга страна имаме и да речеме континуирано зголемување на на платите особено во јавниот сектор, меѓутоа и во приватниот и зголемување на на трансферите пред на, на пензиите. Невработеността продолжи да се намалува во земјата, како што напоменав, меѓутоа е главно движена оваа година од фискално поддржани ново крирани работни места и од друга страна и намалување на стапката на активност на населението. Главните предизвици со кои што ќе се соочи македонската економија годинава, според економистите од Светска банка, се конечен излез од политичката криза, намалувањето на нивото на фискалниот дефицит, менеджирањето со јавните финанси и ефикасноста на трошењето, јавниот долг и структурните реформи се наведува во извештајот. wrong in to maintaining your uh, debt profile and managing uh, debt uh, and uh, to finance uh, uh, deficit uh, periodically, but it's, it's more an issue of long term and sustainability and uh, uh, of course we are advocates that when you borrow when a small economy borrows it should invest these funds productively as much as possible so uh, nothing wrong with debt but it's the way uh, these funds are used. That, that uh, it's important to keep an eye uh, on this. So going forward, uh, the outlook is uh, um, it's relatively positive with this uh, attention to these elements. On one side, we hope that the resolution of the political crisis will bring some needed stability. The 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 Kosovo 3.6 percent, Albania and Montenegro. 3,2% Босна и Херцеговина 2,8% и Србија 2,5%. Во регионот се предвидува растот за годинава да изнесува 2,7%, а следната година 3,2%.